Сценската изведба на пијанечко-малешевската „Свадба“ од делчевските играорци му донесе на КУД „Гоце Делчев“ две први награди на балкански фестивали по Црноморското приморје, на фестивалот во Поморје „Море од вино“ и на фестивалот во Бургас „Моето насмеано лето“. Во конкуренција од 25 балкански фолклорни друштва, делчевските играорци ги освоија симпатиите и на жирито и на публиката. На сите фестивалски претставувања што беа на Црноморското приморје, ние презентиравме „Македонската свадба“, која, впрочем, и следува во нашата календарска година и секоја година. Ја промовиравме свадбата, да ги видат македонските адети, обичаи, македонската невеста, македонскиот младоженец, како се спрема невестата, како се спрема младоженецот. По овие настапи, амбасадорите на македонскиот фолклор настапија и на фестивалот во Каменар. Бевме навистина пречекани со големи овации, со големо задоволство и ние прифативме да гостувавме. Тоа не ни беше договорено, но тоа следуваше после наградите. Но сепак мислам дека фолклорот не сплоти сите нас, игравме сите рака за рака, впрочем, морото, музиката, песната нема граници. Летната турнеја за овие играорци продолжува во Јагодина. Од денеска пак најмладите членови на ова делчевско друштво за прв пат ќе настапуваат надвор од Македонија. Овој град е збратимен со нашиот град Делчево. Ние веќе 35 години континуирано, значи, на основа на реципроцитет, културно-уметничките друштва, Друштво за култура Каблови и нашето културно-уметничко друштво, ние одржуваме оваа врска и мислам дека и во иднина ќе ја одржуваме, бидејќи избратимените градови не смеат да го прекинат пријателството. Во меѓувреме течат интензивните подготовки за 10-тата пијанечко-малешевска свадба и 40-тиот меѓународен фолклорен фестивал, што ќе се одржува на почетокот од септември и каде ќе настапат 15 културно-уметнички друштва, од кои пет се од странство.